статусот на уставните судии. Сите мислиме уставен судија тоа е врв. Дека имате многу добри плати, многу добри услови за работа, имате се што ви треба, имате асистенти, имате можност експерти да консултирате, имате можност да разговарате, да се подготвувате во тој подготвителен процес пред да донесете одлука, односно пред да гласите. Дел од работите ги имаме. Значи, условите сега во зградата на археолошкиот музеј се стварно добри. Значи, уставниот суд долги години бил кираджија во зградата на синдикатите. Кај Трбовскиот. Да. Сега условите се добри за работа. Капацитетот во поглед на човечки ресурси е слаб. Значи, ние сме вкупно со се уставните суди околу 27 вработени вкупно. Луѓе, да, имаме недостаток и по природен одлив на редниот период многу луѓе, искусни државни советници кои се нераскинлив дел од процесот ќе ни заминат. Меѓутоа статусот апсолутно за мене беше големо разочарување кога се приклучи во уставниот суд. Самостојни сте во решавање на тие проблеми со услови, со вработување или зависите од владата, зависите од собрание? Јас сум Министерство за финансии. Јас сум точно 2 години уставен судија. Во првите неколку месеци ми требаше време to adjust, да се прилагодам во новите кондури, во новата функција. Тоа што го увидов во првите неколку месеци беше многу разочарувачки за мене. Мене просто не ми е јасно како толку угледни, еве како веќе спомнавте дека имало поугледни, понеугледни, поквалификувани, да, понеквалификувани состави на уставниот суд. Како не успеале во 29 години да се изборат, да го искористат својот углед, да го искористат својот углед, своето знаење, влијание, да, за поставување на уставниот суд така како што уставот го поставил. Уставниот суд не е орган на државната управа. Уставниот суд во нашиот устав е уреден во посебна глава, како орган на републиката. Што значи тоа? Значи, у нашиот устав му ја гарантира независноста и самостојноста на судот, што 29 години не сум сигурен дека била целосно исполнет. Како можеме да збориме ние за самостојност и независност кога немаме буџетска независност? Немате финански сами да... Апсолутно. Ние немаме буџетска независност. Прва работа. Најважна. Вие сте дел од буџетот, владата што го носи. Да. И нас во континуитет ни се намалува буџетот. Ни кратат. Ни кратат во континуитет. Ние минатата година се соочивме со проблем да не можеме да оствариме дел од меѓународната агенда на судот. Поради немање на финансиски средства. А што е битно? Има уште потажни работи, не е ни место ни време да ги кажам. Немаме административна независност. Ние не можеме што значи тоа? Сами да вработуваме? Да, ние не можеме сами да учествуваме во процесот на избор на најквалификувани. Значи нас процесот на вработување ни го спроведува Министерството за информатички. Кој го врши изборот? Министерството, комисија, кај нив? Да. Партиски луѓе ќе влезе. Кај нас? Вие не може да одлучувате? Да? Не. Значи, кога ние се среќаваме со нашите колеги од европските земји, кога ние ќе им ги кажеме овие работи, просто не може да поверуваат. И они тогаш го поставуваат прашањето што и веројатно и нашите граѓани, и оние што ги познаваат работите од правен аспект, како тогаш се гарантира независноста и самостојноста на уставниот суд. Тоа е една аномалија во нашиот поредок и една немарност, да не биде разбрано како критика, меѓутоа мене ми е нејасно како 29 години такви различни состави на уставниот, да, суд не успеале да го постават уставниот суд таму каде што природно припаѓа, таму каде што уставот го поставува. А може би не сакаат политичарите да бидете премногу смокни. Тоа е нормално. Тоа е нормално. Значи, и тоа е сериозна аномалија во нашата држава. Платите се јавни, тие се уредени со законот за избрани и именувани функционери, коефициентот ни е 3,7. Значи, не знам дали... Не, повеќе од 70.000 тука. 70.000. 70.000. Со се стаж. Колку судиите, веројатно? Со се стаж. Па да, сега со последните измени и со додатоците на плати на судиите нас ни се приближуваат, ако не и не поминуваат, што е аномалија што нигде во светот судиите го нема. Судиите во основен суд, во апелација, земаат повеќе од уставните судиите? Па, речи си со независниот судски буџет и со додатоците на плати, ни се приближуваат, а некои не... Со СЈО не може да се мерите? Не, со СЈО никој не може да се мерите. Повелете, кај